Меѓународниот ден на трудот, 1 мај, годинава ќе биде прославен во духот на традицијата со излети, распалени скари и пијалок. Младите уште од денеска ги зафатија најдобрите излетнички места во околината на Кочани и се подготвени за големата журка. Повозрасните утрешниот наработен ден ќе го искористат да излезат на пониква покрај манастирот Свети Пантелеймон или на езерото Градче. Оние со подлабоки џебови ќе одседат во гостителските објекти во природа. Има и такви кои понеделникот го поврзаа со празникот, па продолжениот викенд го поминаа на познатите туристички дестинации во Македонија, Бугарија, Грција и соседните земји. Први мајки си го чекам дома. На мотел Брана Градче. Па со друштво, со расположено друштво. Со бабата, со жената. Први мај планираме да пославиме со друштво, заедно излезени надвор, излет во природа. Така да уште вечер планираме да се лоцираме. Свечено малку со одмор, се искачиме горе по моето родно село Цера, во планината кај мајка ми и со браќата таму и другите роднини ќе опоминеме, мислам, на тој начин малку во посвечена атмосфера. Работничката класа во Кочанско-Виничкиот регион, чиј празник практично е денот на трудот, и оваа година нема да манифестира организирана форма на барање за повеќе права или подобрување на стандардот. Иако состојбите се крајно неповолни, а работниците практично се неорганизирани и незаштитени. Всушност, денот на трудот во наши кочански прилики малку кој го доживува како бор.